Со две мерки, Министерката за труд и социјална политика Мила Царовска ќе се обиде да ја намали корупцијата во институцијата на чие чело е таа, а која според извештајот на Транспарентност Македонија се најде меѓу најкорумпираните институции. Министерството за труд и социјална политика преку Светска банка ќе креира тело, кое ќе одреди способноста за работа на граѓаните и преку неа ќе одреди дали им следува или не на граѓаните парична компензација за нега на туѓо лице. Со втората мерка се предвидува низ градинките да се воведе програма за едукација на децата во врска со тоа што значи корупцијата. Преку Светска банка добивме програма која што ќе значи во наредните две години создавање на систем за единствено утврдување на работна способност или едно тело, едни вештаци кои што на национално ниво се верификувани и тие ќе потврдуваат дека на некое лице деловната способност или работната способност му е 50%, 30% и му следат тие права. На тој начин ќе се намали можноста за корумпирање или ќе се намали можноста за недоверба на граѓаните. Опозицијската ВМРО-ДПМНЕ најмногу упати критики до Министерството за здравство. Лидерот на оваа партија Мицковски ги наброја аферите како рекет, уништувањето на инсулинот, уништување на вакцини, каде велат дека е вмешан Венко Филипчен, министерот за здравство. Јас како што кажав, сето она кое што го говори Зоран Заев изминатиот период на дневна основа се демантира од страна на меѓународни институции. Тука ќе го споменеме и оно извештај од UNDP, каде што вели дека практично неговата класична политика, кога велеше едно општество за сите, се распаѓа. Ние сме на дното во регионот. Држава последна, по тоа што нашето општество нуди еднаква можност за развој на сите граѓани. Според извештајот на Организацијата Транспарентност Македонија, Царина е најкорумпирана институција. Вчера директорот на Царинската управа Ѓоко Танасовски рече дека повеќето пријави се однесуваат на одлагање на царински постапки за добивање парична компензација или услуги. Заменик министерот за здравство Армен Дарслани изјави дека во министерството со кое раководи тој не стигнале пријави за корупција, туку само жалби за однесувањето или работата на лекарите. Токму Асим Муса, неговиот предходник, беше фатен со мито, но сега засега се уште не се знае дали е покрената постапка против него. Меѓу најкорумпираните институции се спомнува и МВР. Асистентот на министерот за внатрешни работи Андонов рече дека последните три години во МВР се покренати околу 1000 иницијативи за сомнителни корупцијски афери кон полицајци, кои во повеќето случаи завршиле со дисциплински постапки.